Во поглед на Гром, јас како што кажав и во медиумите, значи, императив ми е зборот даден кон граѓаните. Јас сум бил на листа заедно со колегите од коалицијата Обнова на Македонија. Сме имале програма и визија на таа листа и сме кажале дека наша цел, бидејќи не направивме влада, ќе биде час поскоро рушење на владата на СДСМ и ДУИ. Јас тоа планирам да го испочитувам до крај, затоа што како нова генерација на политичари, кога пропагирате нова политичка култура, тоа значи дека треба да бидете доследни кон граѓаните на зборот даден во 2020 кога биле изборите. Доколку во меѓувреме нешто се променило, тогаш е подобро да си дадете оставка од функцијата која што извршувате, него ли да делувате спротивно од тоа кое што сте го ветувале на граѓаните на изборите. Значи, останувате во опозицијскиот блок како пратеник на Гром. Да, јас и согласно уставот, пратеникот гласа согласно интересите на граѓаните и гласа по сопствено убедување. Јас и до сега сум гласал согласно интересите на граѓаните, по сопствено убедување, во пратеничката група на коалицијата Обнова на Македонија, предводена од ВМРО-ДПМНЕ, и во моето политичко делување не се менува ништо. Главен фокус ми е како оваа влада да падне, како да има нова надеж во македонската политика, бидејќи оваа генерација на политичари го нема луксузот да стави ниту еден тепих, ниту еден проблем под тепих, едноставно ќе мора да седне и многу да се работи, бидејќи работите, како што кажав и на почетокот на интервјуто, кај отворите во секој сектор се многу влошени за разлика од претходно. Така.